Диабетес мелитус тип 1 е хронично заболување кое што се наследува или оние деца и индивидуи кои што го имаат го добиваат ова стекнато заболување, а кога зборуваме за новороденчињата и раѓањето на нов живот, еден или би рекол најчест проблем токму кај новороденчињата се болките во стомакот. Грчевите сигурно се еден од симптомите кои што сигурно резултира со оваа појава, но многу повеќе за овие аспекти од денешната тема одговор ќе ви даде професор доктор Александар Сајковски, кој што е специјалист педијатар и кој што денеска гостува во Фактор здравје во името на клиничката болница Аџибадем Систина од Скопје. Професоре, добар ден и благодарам што сте со нас. Како сте? Добар ден, добро, одлично. Поздрав до вашите гледачи. Ќе се согласите ли кратко на почеток дека ова би рекол од најчестата симптоматологија или она што најмногу пред се ги мачи новороденчињата, родителите и кругот вие го затворате, педијатрите? Да, тоа е фактички веројатно еден од најчестите суштински и најчест проблем кој што се јавува кај малите деца, кај новороденчињата и кај младите доенчиња и една од така честите причини заради кои доаѓаат во амбулантите педијатри. Сигурно. Денеска ќе им дадеме аспект како тоа полесно да го пребродат или поминат сигурно од практичен и научен ваш аспект. Благодарам уште еднаш што сте во Фактор здравје, а деталите од темата и можноста заедно да комуницираме ви ја нудиме во продолжение од емисијата. Со професор доктор Александар Сајковски, специјалист педијатар, денеска во Фактор здравје ви ја нудиме темата болки во стомакот кај новороденчињата. И веднаш ве поканувам на 6091-924 и 6091-925 и вие активно да учествувате и да поставите прашање доколку имате интерес на споменатата тема. Професоре, кажавте дека ова е еден од најчестите симптоми или состојби кои што се засреќа транзиторни или минливи кај новороденчињата. Кои се причините пред се за појава и кога тие се појавуваат? Дали веднаш со самото раѓање некои деца се предиспонирани на некој начин? Па да, тоа е, рековме, нели, една од најчестите причини заради која доаѓаат родителите загрижени во педијатриските, односно неонатолошките амбуланти. Но она што е интересно што не почнуваат веднашка во моментот кога ќе се роди детето. Обично поминуваат неколку дена или кај некои деца чак и 2 до 3 недели. Значи не мора да се појават уште во првата недела или првите 10 дена од раѓање. И она што е исто така многу битно, што е состојба која што го мачи детето. Меѓутоа е важно да се напомене дека родителите треба да го препознаат плачот на детето кога има стомачни грчеви и плачот на детето кога е гладно. Затоа што дете кое што има стомачни грчеви не значи дека треба веднашка и да му се даде да повторно јаде, односно да цица, нели? Тоа е еден проблем кој што е многу чест откако постои човечанството, постои тој проблем. Проблем кој што е врзан пред се со начинот на исхрана, односно, сакам да кажам, со брзината на хранење. Да кажем, од една страна, децата, например, кога цицаат, они во своето цицање дишат преку нос. Во тоа дишење, деца, особено кои што се малку, да употребам термин за јадење, халапливи или алчни, нели, она брзо цицаат, и сакаат побрзо да се најадат. Сакаат побрзо да се најадат, они дишат преку носот, може да голтаат воздух, и во тоа голтање воздух, значи е многу битно да после доењето се држат исправено за да може да подригнат, нели? Ако не дојде до тоа подригнување во доволна количина, односно не се исфрли вишокот на воздухот што го голтнале во желудничето, тоа може да е една од основните причини за појава на грчевите и појава на тие стомачни болки, уште ги викаме ни инфантилни колики, значи тоа е состојба, тоа не е болест. Тоа е нешто што е минливо, меѓутоа што е многу интересно што е една состојба која што многу ги вознемирува родителите. Инаку и она што морам да забележам, ако дозволите, женските наспроти машките за среќа имаат, нели, статистички помалку грчеви или помалку болки во стомакот, но ме интересира еден несомнен факт, бидејќи индицирани се и се повеќе жени сакаат царски да се породат, значи оперативно наспроти оние природно, дали тоа има сооднос во однос на болките во стомакот? Е детерминирано тоа? Да, начинот на раѓање. Да. Знаете, не очекував овакво прашање да поставите. Ова е многу интересно прашање од еден друг аспект. Имате во предвид дека во Македонија вкупниот број на деца што се родени со царски рез расте од година во година. Некаде минатата година 36% од децата што се родени со царски рез. Меѓутоа, што е битно? Дека бебето кога ќе се роди спонтано, значи поминувајќи низ родилните канали кај мајката, оно по себе ги влече и ги собира, ја собира флората од бактериската флора, да кажам, од родилните канали. Таму
има во таа бактериска флора има и одредени микроорганизми кои што се многу добри и позитивни за организмот на детето. За разлика од тоа, кој ќе се породи мајката со царски рез, оно ја собира флората од околината каде што е родено, тоа е болница. Царскиот рез секогаш се прави во болница, нели? И тоа се најчесто стафилококи. Така да колонизирањето на цревата со бактерии е многу различно дали детето е родено со царски рез или е родено спонтано. И факт е дека почесто се појавуваат коликите, поинтензивно може да се појават кај деца кои што се родени со царски рез. Сигурно дека ние генерално заговараме дека спонтаното раѓање е сепак подобро, перспективно гледано за секое дете и во принцип секако дека почесто, како факт го кажавте вие, почесто нешто се јавува кај машките деца отколку кај женските деца. И кај оние родени со царски наспроти, и родени со царски, па и кај деца кои што се на вештачка исхрана споредено во однос на деца кои што се на природна исхрана. Сега има едно прашање кој што е тука биолошки многу интересно, за кој медицината се уште нема дециден одговор. Има доста состојби во медицината воопшто, ако ги земете и кај возрастните луѓе и кај децата, каде што зачестеноста на одредена болест е поголема кај машкиот пол отколку кај женскиот пол. И за некои од тие заболувања има и објаснување. Меѓутоа, се уште е нејасно зошто, например, инфантилните колики, значи тоа се обични стомачни грчеви, не се страшни, се многу почести кај машки деца отколку кај девојчиња, како што и воопшто преживувањето на децата кои што се родени пред време или воопшто деца кои што се доносени, а имаат одредено заболување, е поголемо кај девојчињата односно кај машките деца. Дали можеби затоа што фактички женскиот пол е посилен од машкиот пол, сега тоа не може, се уште немаме дефинитивно. Ама тоа е некаде до 50-тата викаат. Да, добро, да. Да. На долг рок ние ги тепаме условно Инаку, она што е многу битно, што сакав да го кажам, тоа е дека родителите мора да научат, значи мајката мора да научи и таткото кога детето е вистински гладно, Тоа сакав и јас, кога плачот. детето плачот, мора да го научи плачот. Знаете, ние во нашата едукација педиатриска, например, една од многу битните лекции е плач на бебе. И ние имаме цели снимки, тоа не е само сега, значи од секогаш имало цели снимки за да се препознае од која причина детето плаче. Значи има многу разлики во плачот. Детето кое што има стомачни грчеви има еден специфичен тип на плачење, дете кое е гладно сосема друг, дете ако има друга болка, да речеме има деца кои што доенчиња, кои што добиваат воспалителна реакција на уво, например, или ќе им се затне комуникацијата меѓу увото и носот заради едно воспаление на носот, значи сосема друг плач. И тоа е една од првите важни лекции што родителите треба да ја научат. А кој ја добиваат од вас пред се? Па добро, да. Инаку ние им кажуваме на родителите многу едноставно дека она што најлесно може да го видат, тоа е да кажеме ако едно бебе е доено, например, да речеме во 9 часот наутро, нели? Оној плач што ќе го чујат во 12 часот, кога ќе се испразни после 3 сата желудничето, значи кога ќе остане празно, тој интензивен, силен, јак плач, тоа уствари е единствен знак дека детето е гладно. Сите оние, да, други симптоми, односно, не симптоми, него знаци, као што се бутање, ставање на прсти во уста, да речеме вртење на глава за цицање, или ако му ставите прст околу устата да почне да цица, тоа не значи дека детето е гладно, тоа се само рефлекси, кои што порано ги викавме примитивни рефлекси, сега ги викаме инфантилни автоматизми, има малци во номенклатурата, нели, промена. И би рекол грчеви од сопствено искуство, кога имаат децата, нивниот плач е така вербално, лицето и фасцијата им е изменета. Познава, да, баш се и поиспрекинато е тоа плачење. Да, тоа е може би погласно. Гласно е, но е да кажеме на некој начин болно плачење, али каскадно, за разлика па од оние со амплитуди горе долу. Да, за разлика од оние плач каде што е од некоја друга состојба, каде што знае да има помали варијации во јачината на плачот, а е помал пак од друга страна кога е детето гладно. Знаете, детето нема начин како да ви каже кога е гладно, освен со својот плач. Сигурно. И тој плач, бидејќи е тоа еден инстинкт за преживување, е најсилен и најмоќен. Тоа е
плач кој што уствари е најјак, да кажам така. Да. Уште еднаш подсетувам дека со професор доктор Александар Сајковски, специјалист педијатар од клиничката болница Аџибадем Систина од Скопје, денеска зборуваме на тема болки во стомакот кај новороденчињата. Повелете на 6091-925 и 6091-924. Споделете некој лично искуство, ако немате прашање или едноставно советувајте се доколку нешто не ви е јасно од она што го зборувавме. Пред да кажеме како тоа се надминува и она што е важно, како се третираат болките во стомакот, да споменеме, кажавте дека некаде по втората седмица или 2 седмици после раѓањето најчесто се појавуваат овие болки во стомакот. Дали тоа може да биде предизвикано, кажавме зошто, но како последица тие болки, дали може да предизвикаат отежнато празнење пред се, нели, отежната друга некоја функција во однос на дигестивниот тракт и со оглед на фактот дека кажавте стрептококата при раѓањето е многу честа при царскиот рез, дали може би инфекцијата може некоја да предизвика вакви болки? Значи само да не направиме забуна, да речем, на некој начин кај гледачите. Значи кога збориме за бебето кое ќе се роди, значи стафилококи, стрептококи и други бактерии кои што оние ги собираат во својата околина. Важен момент е да се напомене дека цревната флора се колонизира многу брзо. Значи, бебето кога е во матка, оно е стерилно, не постојат микроорганизми кај него. Кога ќе излезе надвор, во реалниот свет, почнува целото да се колонизира со микроорганизми. И оно што е многу интересно, што организмот на бебето во првиот месец од животот добива во себе 10 пати повеќе микроорганизми отколку што има клетки со кои што живее на површината на кожата и во целиот гастроинтестин. 10 пати повеќе отколку што има клетки на телото. Кај нас возрастните таа бројка може да оди и до 100 пати повеќе отколку што имаме клетки со кои што живееме. Значи можете да замислите каква е таа симбиоза помеѓу разни микроорганизми кои што живеат и во дишните патишта, и во гастроинтестиналниот систем, и нашето тело. Таа симбиоза мора да е изузетно добра. И таа симбиоза мора да се одржи. Симбиоза нема таква симбиоза, например, затоа кај децата кои што се родени со царски рез по-често, значи стафилококи, стрептококи, коринебактериуми и други бактерии се јавуваат во цревот. Да ги слушнеме првите две јавувања во овој прв блок од Фактор здравје. Добар ден. Добар ден. Господи, одлично ве слушаме. Поставете го прашањето. Да го поздравам доктор Сајковски, мој комшија, Сонја на телефон. И сакам да го пофалам како изврсен педијатар во Систина. Добро. Сега ја имам внуче 11 месеци, се е окей со него, меѓутоа почнува овие 2-3 дена да ги чеша очињата. Добро. Сега не знам. Дали ва доволно како информација или? Да, очињата ги чеша. Да, ги чеша така и сега се консултиравме со матичната, демек со водичка малку да се чистат со газичка. Добро. Благодарам за вашиот интерес. Дали тоа нешто конјуктивитис или ова? Поздрав, Сашо, и све најубаво. Благодарам. Професор, уште едно јавување само да слушнеме. Не кажа соседката каков сосед сте, сигурно одличен. Повелете, добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас одлично. Јас сакам едно искуство да споделам, бидејќи да, со задоволство ве темата, слушаме. значи, токму како за мојот случај. Да. Тоа беше одамна, јас со царски рез се породив и со првото дете и со второто. Значи, првото дете толку плачеше до 8 месеци, 8 и пол, што осинуваше целото, значи бевме сите бевме како плачевме, не знаевме што да му правиме и набавивме капки пиптални дадоја тогаш. Добро. И истото се случи со второто детенце. Тоа последна недела, кога донесовме дома, почна страшно да плачи од 6 до 1 сат од ноќта и од 2 заспа во мојата преградка на каучот вака, не мрднав цела ноќ, значи страшно нешто. До 8 и пол месеци, двете деца. И што се случи после 8 и пол месеци? Потоа дојде од дистрибуција луѓе, нешто да работат и ме најде плакан. Јас имам вака и вака, немојте, морам само галама од детето, после осинва. Вели, исто се случи и на моето, вели, дете, да знаете, дока е 8 месеци, 8 и пол, кога ќе почне да се движи, појќе да биде активно, ќе му помини. Али 8 и пол месеци пипталот, ако не беше, јас не знам што ќе прев, ако му го прекинав на третиот ден, почна да пишти пак исто. Значи, ова како искуство да знаат дека без лекот јас немаше ништо да направам,
А до 8,5 месеци после не давав повеќе, децата си се здрави, живи, големи и така. Се е во најдобар ред, значи. Многу ви благодарам што го споделивте вашето искуство и професоре, јас имам слушнато дека деца што плачат со звук од фен, некои се смируваат дури. Да, има. Како искуство еве? Да се вратиме само или во кола, ако да. ги внесете па ги возите, они ќе заспиат, се смируваат. Во пижами ако сте посебно за пред првото заспивање. прашање, да, за очите. значи за очињата обично на таа возраст значи 10, 11, 12 месеци, обично не може да бидат две состојби причина. Едната е можност за некаква алергиска реакција, а втората е можност за лесна инфекција на очињата, нели кој што го велиме конјуктивит. Меѓутоа тоа може да се препознае зависно од самиот секрет на очињата, ако да речеме тој станува жолтеникав малце, нели солзите па малку жолтеникави, тогаш може да се работи за некоја бактерија која што прави конјуктивит. Значи тоа така треба да се види и така треба да се препознае. И евентуално зависно од тоа што е, нели различите нормално и самиот третман. И третманот, да. А инаку што се однесува до ова другото прашање, односно констатацијата што ја кажа гледачката, До 8,5 месеци плачеле, како што рече. значи има деца кои што навистина знаете како плачењето на детето може да биде од различни причини. Знаете, детето кога ќе се роди, ние мислиме ништо не знае, нели една обична табула раза. Или кога ќе речат дете не разбира. Не е баш така. Да. Значи, децата имаат свој живот, имаат своји сензации, и децата, бебињата, во принцип, се, заради стравот што го носат, нели, нормално, а имаат инстинкти, преживувањето најдобро го чувствуваат да преживеат во раците кај мајката. И тоа е многу битен момент, затоа што бебето си ја препознава мајката по мирисот на незината кожа, односно по потта. И ние стално зборуваме и стално им објаснуваме на родителите, посебно на мајките, дека додека дојат не смеат да користат многу силни парфеми. Иако потта кај мајка која дои е малце поинтензивно мириса, во основа тоа е тој биолошки контакт како бебето си ја препознава мајката. И кога е во рацете кај мајката, најлесно и најбрзо се смирува. Тоа е нормален биолошки процес. Еден е плачот ако бебето се осеќа, да кажам, само устрав, нели, несигурно, а друг е ако се грчеви во стомачето. Има дечиња кои што знаат да плачат и подолго, нели? Меѓутоа е многу битен момент дека треба да им се објасни на родителите дека не прават лошо ако го чуваат детето во раце. Знаете, ние стално зборуваме, ама вика го научи во раце и не, кога го легнам се, нели, само плаче. Да, но со милениуми години наназад бебето било во рацете на мајката и тој однос на контакт со мајката во основа и највише го смирува бебето. Од друга страна, ако се работи за дете кое што има грчеви во стомачето, да речеме, во тие првиот месец, два, нали, еден од можностите е и да, значи, што треба да пробаат родителите да го свртат на стомак, односно да го легнат на стомач. Значи, често пати се случува и тоа да биде начин на кој што тоа ќе се смири. Или благи масажи, дали препорачувате? Може благи масажи, еден од старите начини на лекување е затоплување малку на стомачето. Старите во минатото користеле нели пелени со трици, денеска термофори се користат со загревање на стомачето. Сигурно уште едно јавување имаме во овој прв дел од емисијата. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас, во програма сте. Во врска со темата, сакав да прашам. Да. Имам скоро двомесечно машко бебе, нормално породено. Меѓутоа последниве 10 дена столицата е жолта, меѓутоа е малку потечна. Дали постои потреба од загриженост? Само да прашам дали е на доење бебето. Да. На доење. Благодарам Значи, за вашето јавување. Професоре, да ги видиме блокот реклами. Едно прашање, дали може? Да. Поставете го. Дали, значи, тие грчевите мора задолжително да се јават, бидејќи до сега јас не сум приметила ке бебево да има, значи, грчеви, меѓутоа го пијам оној чај за доилки, што е, така и со првото и со второто, исто така да немав Проблем некој, да. Да, немаше проблем. Ви благодарам за вашите прашања. Професоре, блок реклами имаме и повраќањето со вториот дел од Фактор здравје ќе одговориме првенствено на ова прашање. Ја продолжуваме денеска емисијата од Фактор здравје, новото продолжение на тема болки во стомакот кај новороденчиња и пред да одговориме на гледачката пред рекламите, уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Здраво, добар ден. Здраво, господине, ве слушаме и вас.
гледач од Скопје, поздрав до вас и до гостинот, супер ви е емисијава и ни се погоди Много ви темава ептен, актуелна ние овие 2 дена со бебушот си имаме некој проблем, предпоставувам, и ни се погоди темава ептен за да Ви имате проблем или мајката повеќе? Па, заедничко е бебето и на мајката Да. и моје. Да, поведете што ви сме интересира. обврска. Да, ако може да ви помогнеме. Па, бебушот е двомесечно, ексклузивно е на доење, примаме стандардни капки што ни ги препорача од педијатар Ваја ЛГГ, коли F и по потреба е спомисан кога има грчеви. Сега за сега сме под контрола со грчевите, све е во граници на нормалната, но од пред 2 дена бебушот столицата нагло ја смени од жолто семфаста нормална столица во јако зелена, темно зелена, па до денеска и посветло зелена, ама течна, како проливче. И уште не сме биле на педијатар да се посоветуваме, да очекаме да се нормализира, да видиме како ќе биде работава, ама сега за сега си продолжува. Освен столицата ше зелена, други некои посебни симптоми нема. Значи, оно си е расположено, си цица, бара почесто да цица, нема температура или друго нешто. Значи, само зелена столица, многу зелена столица и така, како проливче ни изгледа. Потечна. Да, благодарам за Потечна, вашето да. искуство. Поздрав. Сакате да ги споиме, Да, бидејќи се може во да контекст ги двете прашања? споиме двете За прашања. столиците и после за третманот. Да, прво, она што спомна гледачката пред рекламите, значи, одма да, што би рекле, да се договориме нешто. Дали може без грчеви да помине? Да, апсолутно. Значи, не Новородени- секој дете добива грчеви. Значи, имаме дечиња кои што поминуваат без грчеви. Тоа е некаде може да се случи да биде и 30 до 40% од децата апсолутно да не развијат грчеви. Но кога станува збор за столиците, сакам и за гледачот што се јави сега и за гледачката пред малку. Значи, децата кои што се на природна исхрана, на мајчино млеко, пардон, значи, тие деца може да имаат и 5 столици и 7 столици у денот, а може и 5 дена да немаат столици. И тоа е нормално. Тоа е нормална состојба. Значи, не треба да се секираме. Мада столицата треба да е златно-жолтан или по боја, за разлика од ова што гледачот го кажа кога вели зеленкаста столица. Значи, детето може да има 5-6 столици или на секој подој може да има столица, а од друга страна може и 5-6 дена да нема. Сакам да кажам да родителите не се уплашени, не се плашат од тоа ако детето скокне нема столица, да речеме ден, 2 или 3. Што се однесува до бојата на столицата, ова што го спомнува гледачот, таткото на ова двомесечно дете, треба да имаме во предвид само еден многу битен факт. Зелена столица може да биде или гладна столица или столица, значи детето да нема доволно млеко, значи има потреба за поголема количина А и млеко. тој спомена дека почесто сака да јаде. Да, и од друга страна може да биде причината некогаш и од некоја инфекција во гастроинтестиналниот, во цревниот систем, нели? Така да, тоа треба да се види како е и што е. Обично и кога доаѓаат во амбуланта, кога ги гледаме, ние во основа и по бојата, и по конзистенцијата, и по све што е врзано со столицата, можеме одма да кажеме без некои посебни лабораториски анализи за што се работи. Но што ако зборуваме за третманот, да речеме Спомена пробиотици, да, да, господине. значи видите, објективно во однос на минатото денеска имаме многу, да кажам на некој начин, оружја кои што ги користиме за смирување на грчевите кај децата. Меѓутоа едно оружје кое што ни стои на располагање сега, ако смеам така да го кажам, повеќе од 100 години од неговото откритие од Метинков, се пробиотиците. Пробиотиците ги користиме многу често и навистина многу често, значи особено би сакал да напоменам и да го поврзам со она на почетокот што зборувавме, деца кои што се родени со царски рез, бидејќи колонизацијата на цревата е многу поспора. Во тој случај треба да се дадат пробиотици и да тие пробиотици уствари ја регулираат цревната флора. Ова што го спомна гледачот е и покрај пробиотиците има и други некои препарати кои што ги користиме. Да речеме, едно е кога ќе се дадат во континуитет, ние и во Систина тоа исто го користиме, ние даваме баш онака пробиотици кај деца кои што имаат грчеви и кои што се родени со царски рез, и кои што, а особено деца кои што се на вештачка исхрана. Знаете, најчесто даваме, да кажем, Lactobacillus reuteri protectis као пробиотик, или ако сакате да, знаете, денеска постои малку една, ај така да кажам,
забуна кога станува збор за пробиотиците. У смисол, вие имате повеќе стотици типови на пробиотици. Меѓутоа, не се сите пробиотици исто. Или, ако смеам вака фигуративно да кажам, со пробиотиците вие као со некои други работи во животот. Вие имате куче кој е дога и имате пинч, нели? И двете се кучиња, ама функцијата им е различна. Или, например, тоа ви е исто као, ако кажете, например, да речеме, на вашата керка или на вашиот син, кој што е во пубертет, кажете му дека ќе му купите iPhone 4 и дека е тој бољи од iPhone 7. Па не е баш така. Значи, ние имаме сега на располагање, зборам во последниве децении, пробиотици кои што се користат и кои што фактички можат да не само ја регулираат цревната флора, него да ги зајакнат и затегнат самите клетки на цревото, да не дозволат алергени да влагаат меѓуклеточниот простор па да направат проблеми од алерголошки аспект кај децата, и од друга страна кои што го смируваат самото црево. Да речеме, кога го збориме тој Lactobacillus reuteri protectis, тој е, например, лактобацил кој што има дури има и една субстанца што ја лачи. Сега ја не би сакал да ги замарам гледачите со детали од тоа, али дури има една субстанца која се вика гама-аминобутерна киселина, која иначе работи како неуротрансмитер, значи трансфер на информации пренесува во мозокот. Но убаво е овие информации, бидејќи ретко кој не само што ги разбира, туку ги добива како информација. Знаете, ние да речеме, кога зборуваме за користењето на било кој медикамент, еве гледачот спомна уште неколку медикаменти. Било кој медикамент, да кажам, лек или било кое помошно лековито средство, или додаток. Или додаток, кога станува збор за децата, релативно сме конзервативни и не брзаме со давање на било што заради целиот имунобиолошки систем на детето. Меѓутоа, кај пробиотиците имате група на пробиотици кои се апсолутно сейфти, што викаат американците, и можете да ги дадете и кај најмалите деца. Како што, да речеме, сега имаме и други оружја, као што спомна гледачот, има еден препарат кој што фактички е ензим, се вика лактаза, и он го дава и фактички он помага во метаболирање на млекото во стомакот. Знаете, ја би сакал да сугерирам, ја лично сум се појавил на повеќе емисии, сум зборувал за пробиотици. Сакам да напоменам... И имате повратна информација сигурно за тоа, па што добро, препорачувате и каква е функцијата. Да, знаете, сакам да сугерирам, чисто вака, едно размислување кое треба да го споделиме со нашите гледачи. Дури пред некој ден гледав една анкета на телевизија во која што имаше одговори дека конкретно за пробиотиците доста луѓе не ги даваат, дури никога примаат антибиотици. Ја сакам што е погрешно. Што е апсолутно погрешно. Сакам да сугерирам на сите и родители, а и на луѓе возрастни, кога зимате антибиотик, сметајте дека доаѓа до нарушување на цревната флора во стомакот. Значи, тоа е нормално да се јави. Знаете, антибиотик е збор кој доаѓа од грчките зборови антибиос, значи против живот. А пробиотик е збор кој што доаѓа од грчките зборови пробиос, значи за живот. И во основа ние мора да ја одржиме бактеријалната флора за да може организмот да се брани од мислам дека преска малку и поразговаравме, нели, како рекол Хипократ, и здравието влегува на уста. Да. Затоа храната може да биде лек и отров. И отров, така е. Односно да ни биде... Ние во неонатологијата и во педиатријата воопшто инсистираме... Само имаме јавување на линија. Може да го слушаме? Да, чекав да завршите со мислата. Добар ден. Добар ден. Добро дојдени сте и вие, господјо, ве слушаме. Поздрав за докторот. Вака, има машко бебе 3,5 месеци. Во ред. Родена сум царски рез. Бебето има грчеви, значи, од втората недела, па еве уште. Ги пиевме капките с помисан, сега се променети, биогаја пиеме, значи ништо не ни помага. Детето е исклучиво на доење. Добро напредува, значи одлично е се, меѓутоа грчевите никако да престанат. Благодарам за вашето споделување. Многу е стресна и ме интересира дали има нешто друго што може да се провери кај бебето, а што до сега не е. Благодарам за вашето искуство и споделување на информации. Спомена за испомисанот биогаја, така што можеби Па добро, биогаја е ова уствари што го спомна Lactobacillus reuteri protectis, нели?
Видите, И само сакав да ве прашам, професор, ве кажа, господјата од втората недела се потврдува она што веќе го кажавте, се јавуваат, како може би интензитетот, начинот на дозирање сигурно и тоа игра улога. Па, игра улога, но морам да ви кажам дека, значи, дете кое е веќе на 2,5-3 месеци, веќе треба да се подсмират грчевите, нели? Треба да не се толку интензивни и евентуално, обично тука е некаде периодот кога тие се смируваат. Сега не секогаш, нели во медицината не е секогаш баш. Некогаш и на 5-6 месеци знам од искуство дека се јавувале. Но она што сакам да го кажам, тоа е дека ако се случи да останат грчевите, баш ова прашање на гледачката е многу битно, ако се случи да продолжат и понатаму, после 3, 4, 5 месец, треба да се трага дали нешто може да има друга причина, а не само, нели, како што ги викаме, инфантилни колики. За тоа ние инсистираме во педиатријата, значи една од причините за што инсистираме и на нашите мајки сите што се породуваат во Систина, им велиме дека бебињата треба да се гледаат секој месец, барем еднаш месечно, зборам здраво бебе. Значи, крај на први месец, крај на втори, крај на трети, до крајот на годината. Зашто? Затоа што... И да нема проблем, нели, рутински? И рутински прегледи, затоа што ние го пратиме растот, развојот и сите овие потенцијални проблеми кои што може да се јават. Така да топло и советувам на гледачката сепак да бебето го донесе, да го види некој од педиатрите или кај својот матичен педијатар, да не случајно испадне некаков друг потенцијален проблем кој што може да биде со цревната флора. Сега, добрата страна на ова прашање што го постави гледачката е што детето е на мајчино млеко, значи на природна исхрана, родено со царски рез, меѓутоа сепак мајчиното млеко е еден од факторите кој што го стимулира развивањето на лактобацилусите во цревото. Дури можам да ви кажам дека овој ројтери, лактобацилус ројтери, она го спомна дека го дава, е единствена бактерија која се наоѓа во мајчиното млеко. Тоа е докажано кај мајка во Перу во 1990 година. Значи, она го дели фактички нашиот живот. И она што го споменавте во однос на пробиотиците и фактите за биогаја, подетално сите кои што имаат интерес можат да кликнат и да ја посетат www.evofarma.mk и многу повеќе детали да најдат за пробиотиците и конкретно за нивната примена и употреба. Професоре, многу ви благодарам за вашето присуство денеска. Токму денот на младоста во некои минати времиња се прославуваше денеска, а и темата не случајно одбравме токму за нашата иднина. Само сакам уште една реченица на крајот. Слободно. Значи, една многу битна работа. Човекот кој што најдолго живел на планетата Земја, за кој што постои официјален податок, е еден овчар од Кавказ, кој што живел 168 години. Тоа можете да го најдете на интернет како податок. 160, значи тоа е официјален податок и светски рекорд. Човек кој што цел живот јадел кефир, а кефирот се пробиотици. Сигурно. Благодарам за сите овие информации, за енергијата и вашето присуство. Се гледаме во некоја следна прилика. Професор доктор Александар Сајковски беше денешен ваш предсегостин во Фактор здравје, а утре повторно преку ова исто место, телевизија 24, ние ќе бидеме ваши гости преку малите екрани. До тогаш пријатен ден и секое добро.